Со низа активности денеска во Штип се одбележа Меѓународниот ден на лицата со посебни потреби, 3 декември. Меѓународниот ден се одбележа во посебната паралелка во Основното училиште Ванчо Прке, во дневните центри за деца со посебни потреби, како и во Државното средно училиште Искра. На овој ден на лица со телесна и интелектуална попреченост, локалната самоуправа заедно со градоначалникот Захариев ги посетија децата во дневните центри во Штип и Државното средно училиште Искра, кој што изјави дека државата мора да направи напори за овие деца да бидат згрижени и да се чувствуваат како останатите деца. Државата мора да направи напори да имаат одлични услови, да бидат згрижени, да се чувствуваат како и другите деца во другите училишта. И денеска видовме пример во сите три установи како треба да се работи со тие деца. Ние како општина ќе ги помагаме, но пред се личната амбиција на раководните лица да створат што подобри услови е многу битна и морам да го пофалам овде директорот на Искра, затоа што со негов ангажман со овие две години се доградија нови простории, нови училници, нови кабинети, се средија спалните, потоа се обезбедија прозорите, се направи паркинг простор, се обезбеди возило. Значи, кругот се дотера и се среди. Значи, децата навистина се вклучени максимално во социјализацијата. Денес го одбележуваме Меѓународниот ден на лицата со посебни потреби во Државното средно училиште Искра од Штип со една пригодна програма која што вообичаено во изминатите години ја организираме на 3 декември. За да биде успешен и побогат овој денешен празник, се погрижија и градоначалникот на општина Штип, господинот Илчо Захариев, кој што вообичаено секоја година ни носи подароци, како и учениците од Средното медицинско училиште Јане Сандански, како и претставници од донатор на автомобил за училиштето, Шкода Фабија. Меѓународниот ден на лицата со посебни потреби се одбележа и во Дневниот центар на деца со посебни потреби, како и во Дневниот центар за деца со аутизам. Дневниот центар за деца со посебни потреби и Дневниот центар за деца со аутизам го одбележува Меѓународниот ден. Денеска се собравме со скромна приредба од страна на учениците, тоест посетителите на градинката Вера Циривири Трена, да го обележиме овој ден и сепак да ја пратиме онаа порака дека сите деца се исти и ги имаат истите права на овој свет. Денешниот ден на лицата со посебни потреби е само потсетување дека на овие луѓе треба да им се обезбедат соодветни услови за нивно нормално функционирање во секојдневниот живот.